Променливото време ќе се одрази негативно на овоштарските и земјоделските приноси. Раноградинарите велат дека променливата временска состојба влијае врз квалитетот на доматите, краставиците, зелката, но и врз пролетното жито. Агрономите апелираат земјоделците да внимаваат на појава на штетници. Ако забележат такво нешто, да применат соодветни агротехнички мерки. Синоптичарите најавија дека во текот на месецот мај времето ќе биде променливо. Утринските температури ќе се движат од 6 до 14 степени, а дневните од 16 до 27 степени. Ниските утрински температури во одредени региони од земјава пред време го собраа родот на овоштарите, посебно во Делчево, Пехчево и Берово. Како превентивна мерка за заштита, овоштарите, за да ги спасат овошките од мрзнење, палеле бали со слама и така ги задимувале овошките, но сепак резултатите се негативни. По настанатите штети, земјоделците имаат право да ги пријават штетите во надлежните институции, пошто ќе им следува оштета. Според анализите на Светска банка, во Македонија, како резултат на климатските промени, веќе се забележуваат зголемувања на средната температура, дефицити на влага и потенцијални опасности од екстремни појави како суши, топлотни бранови и шумски пожари. Проекциите за следните неколку децении се зголемување на средната годишна температура за 1,9 степени, намалување на врнежите за 5% и поголема изложеност на нови штетници, заболувања на земјоделските култури, шуми и стока. Македонија е вклучена во регионалната студија за утврдување приоритетни можности за прилагодување на земјоделството кон климатските промени. На терен воедно се преземаат мерки за заштита од климатските промени.